Пушењето ќе се дозволи секаде, освен во локалите и рестораните каде што се служи храна. Собствениците на дискотики и кафе барови ќе одлучат сами дали во нивниот локал ќе се пуши. Доколку одлучат пушењето да биде дозволено, ќе мора да платат лиценца. Ова се дел од измените кои се предвидени со новиот закон за пушење цигари. Ваквите најави предизвикаа тотално спротивставени реакции. Угостителите и голем дел од пушачите задоволни што најверојатно уште оваа зима едните ќе имаат повеќе посетеност, а со тоа и поголема заработка. Другите пак задоволни што нема да излегуваат надвор од локалите за да испушат цигара. Ваквиот предлог предизвика и против реакции. Само еден ден, петицијата против можноста со закон да се овозможи пушење во кафичите ја подпишаа 4000 граѓани. Активистите и голем дел од граѓаните велат дека станува збор за многу лоша одлука. Коментираат дека со оглед на тоа дека Македонија е земја со најголем број на пушачи по глава на жител, високо ниво на аерозагадување и висок процент на смртност од рак, враќањето на дозволата за пушење на јавен простор, значи зголемување на сите овие бројки и проценти. Сметаат дека треба да се работи на целосно и рамноправно спроведување на веќе постоечкиот закон. Па јас мислам дека треба да остане таков како што е, и дури подобар од тој. Значи, има земји во светот каде не се пуши никаде. Без разлика дали некој му е ладно надвор или му е топло, ова го зборувам исто како да шум пушач. Веќе се навикнавме повеќе години, нешто што е добро да не го менуваме. Затоа што веќе се навикна и пушачите, аз не знам од каде излезе сега ова. Веројатно бизнисо е во прашање некои такви работи, но сум против многу. Многу заради деца, заради себе, заради секој. Значи сега не смрдиме на тутун кога излегуваме од рестораните, од кафаните, од кафичите, а тогаш како ќе биде. Мислам дека не треба да се донеси таков закон, да се смени, можда нешто подобро да се направи во она смисла другата, а не да се дозволи да се пуши во затворени простори. Сметам дека не треба да се пуши во никој локал. Има и пасивни пушачи, зошто да биде така? Зошто да пушат пасивните пушачи? Бога ми, ние сме, пошто сме непушачи, да не се дозволи тоа, да остане стариот закон. Треба да се остане законот како што го дојсоја и навиката веќе влезе кај луѓето. Еве, промирни чаршија и ден денес, ќе ги видиш, особено девојките се пушачи големи, собрани во друштво цигарите, ама надвор. Према тоа навикнати се. Негостителите не му е галетија, гледа пари да пани. Ништо друго не е. Секаде така е. А иначе ти ако сакаат така, треба посебно да си направат просторија, па да можат посебно пушачите на оваа страна, другите таму, на друга страна. Од владата велат дека станува збор за важно прашање кое ги засега сите чинители во Македонија. Велат дека во прв план ќе биде заштитата на здравјето на населението и тоа е приоритет. Владата на Република Македонија нема да носи избрзани одлуки кои немаат широк граѓански консензус и ќе обезбеди суштинска јавна дебата за регулацијата на пушењето со цел да се слушне мислењето на сите засегнати страни. Паралелно со дебатата за новото законско решение, во собрание тече и процедурата за измени на постојниот закон преку кој ќе се овозможи пушење на терасите и бавчите во зимски услови.